заспеан и вдјашен пре твојата убавина. Стојам на овој позлатен брег од росата, утринве што ме проби. Толку е близко твојот поглед и здивот на телото, а сепак чувствувам дека ми се рацете празни. Море, море, мируваш неподвижно под сончевиот гердан. Гори од огледала, спокојност насмеана. Затоа никој не знае што криеш притаена во недопирната бездна на своите длабини темни. И што можам јас, жено, пред твоето спокојно море? Ветер сум кусовичено далеку што иде. Гога сам постојаното површинско горење со своите раце од дожд, со телото од бура. Во таа голема игра на непостојаноста убава, земја си на која стојам со своите стапки од небе. Секоја стапалка од играта ја калам со своите раце, во таа изгубена залажаност дека те имам тебе. А ти, море, секогаш само на врвот се мрешкаш, никогаш не откривајки ја тајната на својата длабина темна. Затоа набргу прекратува нашата темна игра или од мојата умора, или што ти е здодевна. Тогаш одлетувам со своите скршени крилија, залажан од убавината, уморен од таа игра во пейзажите на вечноста од каде не се враќа. А ти остануваш, жено. Ти, море постојано, вечно подадено само на бакнежот на сонцето. А ние сме само ветришта, од својата игра исцедени. Птици сме што гинат од својата песна.